Почитуван претседателе, почитувани колеги пратеници, почитувана македонска јавност, врз основа на член 71, став 1 од Уставот на Република Македонија и членовите 139, 144 и 175 од Деловникот на Собранието на Република Македонија, заедно со колегите пратеници поднесовме предлог на закон за изменување на Законот за тутун, производи од тутун и сродни производи и предлагаме Собранието да го дополни дневниот ред со овој предлог закон, а имајќи во предвид дека не се работи за сложен и обемен закон, да расправа по предлог на законот по скратена постапка. Овој предлог на закон за изменување и дополнување на Законот за тутун, производи од тутун и сродни производи има за цел да го подобри откупот на тутун и да забрани увоз на необработен тутун за време на периодот на откуп на домашното производство, односно од 15 ноември до 28 февруари наредната година, да ги подобри условите за обработка на откупениот тутун за откупувачите на тутун, да го подобри прометот со тутун и да предизвика предвидливо и одржливо производство на тутун. Сите овие измени на овој закон се по барање на тутунопроизводителите, откупувачите и Министерството за земјоделие, значи предлозите се направени врз основа на корелација и разговори со сите овие фактори, а за спроведување на предложениот закон не се потребни дополнителни финансиски средства и нема да биде оптоварен буџетот на Република Македонија. Очекувам поддршка за овој закон од сите пратеници. Ви благодарам. Јас ви благодарам. Предлогот